Vorbeți! Șo, amore, este măițeta, tro? Este măițeta? Ой, звуков као на лубеница. Море, колку пати су ти рекол? Лубеница на кој ја јаиш? Не ја голтај цела и сече ја на парчина. Еме, собира ме дали. На шо личиш, бе, море? Шо е ова? Види како треба да види. Види, овде шо, кај шо ти е гастерот, исто езофагус со дуоденомом. Беш како треба да види, то треба да види с размер со тука, со тораксон, со све. Кај тебе види, вака треба да изгледа, со фундусон, со бодито, со граверот натре. Кај тебе волко е. Па то, знаеш шо се дешава? По ова све на ливерон ке ти притискат овде дуоденомом, езофагусон ке ти се скратит и панкреасон и дуоденомот све после ке имаш те губи. А на шо личи тобе то? Абе тебе гастерон треба да го собериш малу. На шо личи ова тежина, бе, море? Мора да ослабниш, дали ме разбираш? Треба да се ослабни. Колку кила си? 180. 180? И нешто плюс. То ти се море три врешти цементо и една кова песок. И уште некоја лопата да можеш да дадиш. При нормален ли си, бе, то цела куќа се прави? Де, бе, доктор, не сум. Ја градежна фирма, сега види моја, бе. Добро, де, ке трајш, ке кој што е гипс картон ти шо, шо е сега. Треба да ослабниш, море, дебел. Треба да јаиш нешто на база на вода, морско, приморско, такви работи, треба да касниш. Рипче, лигничко, кто потче, такви работи. А доктор, не ли измислија вака плескавички каа таблети, некој да измисла различ, апче? Да ма... Абе ти, во глата ти е проблем од тебе, не овде, какви апчина ти дам? Треба да внимаваш, шо е то само свинско, само ова, само она да се јаи. Ке јаиш појке на морска храна, на рипче, лигниче, октопотче, нешто, алгички. Се шо е на база на вода, од вода шо е, тоа е од Бога дано, шо вика туристи ве шо даѓаат. То ке јаиш и ке ослабниш. Па пуни го чкембено, ама да не ставаш маснотив на... Че направам аквариум имам еден дома и че земам, че му ставам две мали бишиња, нека се учи да плива, тоа е исто джо риба посочу. На база на вода да види. Да. Ма шо зборваш ти? Абе, рипче ти велам нешто така, не прасеш. А да направам да земам да изор езеро да ископам имам на нивата и таму да ја пуштам бишињата, нека си пливат за два месеца тоа исто джоа риба ќе дојде. Ти сакаш тоа еволутивно да го направиш прасено, да мојде да се јај тоа да биде диетално. Е, да. И шо, место чорба од папци да мојиш чорба од прасечки и крилца да јаиш. Оре, јас сум спремен, ако треба, еве, кајва су Охрид, 100 шлепера, ако треба, солуче, фрелју, ако треба, че го... Не го ги бе, езерано, шо е, малку го бербатите тука, лето, како се капите тука, уше праси на ке ми клаваш натре. А мак сакаш да слабиш ти велам, тука, рипче, мипче, тој, такви работи ке клаваш. Све, нешто се прави, на шо личи то? Све, ова да направам, она да направам. Е, за почеток сега, за проба, ваа година, че земе до буре, и у наместо зелку тоа солента вода расолит че ставам бише едно малечко и тоа најш од солта че прими ти че крцка знаеш како. Море ти со мене мајтап ке тераш ти со мене. Ам ти велам ја срива само да јаеш што на база на вода што е. Кај ти тука ќе ми прешо? Деме кој прасено, па ќе си прел ти то на место папци, чорба од папци, од крилца да него и ќе преш то. Е, зошто не се праиш? Е, шо, сладко од кромице праи? Се прај. Ај се прај, ама не се ајд. Ево ти тука ке ти папишам рипче на пастрмче кај брачет ми доиш. И соби издава тоа ти не можеш ти да ајд. Капетаец!